Големо време на правата на децата и на она што децата значат за една земја. Конвенцијата за правата на децата е донесена пред 16 години, усвоена од страна на Генералното собрание на Обединетите нации. Што содржи таа конвенција? Во прилогот на Мики Трајковски. Конвенцијата на правата на детето е усвоена од страна на Генералното собрание на Обединети нации од 20 ноември 1989, стапила во сила на 2 септември 1990, согласно со членот 49. Сметајќи дека во согласно со принципите на повелбата на Обединети нации, признавањето на вроденото достоинство и на еднаквите неотугиви права на сите членови на човековата заедница представува основа на слободата, правдата и мирот во светот. Имајќи предвид дека народите на Обединетите нации во повелбата повторно ја потврдија верата во основните права на човекот и достоинството и вредноста на човековата личност, одлучиле да придонесат за социјален напредок, подигање на животниот стандард во поголемата слобода. Свесни дека Обединетите нации во Универзалната декларација за правата на човекот и во меѓународните пактови за правата на човекот прокламираа и се согласија дека на секој поединец му припаѓаат сите права и слободи содржани во нив, без оглед на раса, боја на кожа, пол, јазик, вероисповед, политичко или друго убедување, национално или социјално потекло, имотна состојба, раѓање или друг статус. Подсетувајќи дека Обединетите нации во Универзалната декларација за правата на човекот прокламирале на детството да му припаѓа посебна грижа и помош. Уверени дека на семејството како основна клетка на општеството и природната светлина за развој, благосостојба на сите негови членови, а посебно на децата треба да му биде дадена неопходна заштита и помош за да може во целост да ја превземе одговорноста во заедницата. Свесни за фактот дека детето заради целосен и складен развој на личноста треба да расте во семејна средина, во атмосфера на среќа, љубов и разбирање. Смета дека детето треба да биде целосно подготвено да живее самостојно во општеството и да биде воспитувано во духот на идеалите, прокламирани во повелбата на Обединетите нации, а посебно во духот на мирот, достоинството, толеранцијата, слободата, рамноправноста и солидарноста. Како што е назначено во Декларацијата за правата на детето која ја усвои Генералното собрание во 1959, дека на детето со оглед на неговата физичка и ментална незрелост му е потребна заштита и грижа, вклучувајќи соодветна правна заштита. Подсетувајќи на одредбите на Декларацијата за социјални и правни принципи кои се однесуваат на заштита и благодарноста на децата, со посебен осврт на националното и меѓународното старателство и усвојување, правилата на Обединетите нации за стандарден минимум во малолетничкото правосудство и Декларацијата за заштита на жените и децата во случај на вонредна состојба и вооружен судир. Свесни дека во сите земји на светот има деца кои живеат во вонредно тешки услови и дека на таквите деца им е потребна посебна грижа, имајќи го во предвид значењето на традициите, културните вредности за заштитата и складен развој на детето. Свесни за значењето на меѓународната соработка за подобрување на условите за живот на децата во сите земји, посебно во земјите во развој, го поставуваме прашањето колку се почитуваат детските права во Македонија. Да, правата на децата, свесни за фактот дека децата за својот целосен и складен развој на личноста секако дека треба да растат во здрава и семејна средина и средина како околина фактор, во атмосфера на среќа, во атмосфера на љубов, толеранција, колку можеме да помогнеме да бидат подалеку од проблемите во секојдневието. Детската амбасада, првата детска амбасада Мегјаши се грижи токму за децата. По тој повод имаме и гостување овде во журнал. Наши гостинки се Адријана Рушити, координатор на правната служба во Мегјаши, Александра Ѓоргиевска-Марчевски, координатор на СОС телефонот, инаку психолог. Доскоро бевте координатор на СОС телефонот, и Татјана Јаневска, координатор на детски работилници. Добро дојдовте. Мислам дека е убаво да се работи со деца, една хумана, благотворна работа, имате можност да се соочувате можеби и со нивните проблеми, но сепак тука сте да помогнете. Може најпрви да доближиме Мегјаши како детска амбасада, неколку реченици за Мегјаши за функционирањето. Мислам дека најдобро за тоа може да каже Адријана, затоа што таа ја го води токму тој дел правниот, конвенцијата. Јас ќе зборувам по конкретно за активностите. Така, за вашиот сектор, добро. Тогаш повелете, Рушити. Мегјаши накратко можам да опишам како невладина организација која што е од меѓународен карактер. Значи има воспоставено таков тип на организација која што може да се шири и да организира, значи, своји единици во останати земји освен Македонија.
Со тоа што замислена како амбасада, затоа што ликови или улоги представници на низината функција се токму амбасадори, кои што се или возрастни почесни членови, представници надвор од Македонија, или пак деца кои што ја добиваат титулата секоја година амбасадор на Меѓаши. И тоа е најчесто дете кое што има посебни достигнувања во спортот, науката, уметноста или било кое друго хоби, и како такво е представник или пример за останатите деца. Така, зборуваме денеска и за тоа колку се почитуваат детските права. Вие како психолог, Александра, доскоро мислам дека јас имам ли добра информација или не, коригирате ме ако не е така, бевте и координатор на СОС телефонот или? Не, јас не бев доскоро координатор на СОС телефонот, меѓутоа 3 години бев волонтер на СОС телефонот. Така. По професија сум психолог и можам да кажам дека имам искуство во работа на СОС телефонот и случаите кои што се јавуваат. Како тоа функционира? Значи, СОС службата работи од 8 часот до 8, значи 12 часа. Има координатор на СОС телефонот и волонтери, психолози, социјални работници кои што ротираат на смените. Сите тие имаат обука за работа на овој телефон. Обуката ја врши Станислав Петковски. Значи, имаат еден начин установен на кој што одговараат на повиците. Така, како треба да се одговори пристапи на јавувачот. Каков е тој пристап? Пристапот е пред се неосудувачки. Значи, операторот на СОС телефонот го прифаќа повикот пред се, го изслушува оној кој што се јавува и го води кон решавање на проблемот, што значи дека никогаш нема готови решенија за проблемот. Се јавуваат, значи, деца, млади, родители, баби, дедовци на деца за проблеми поврзани со деца и млади. Некогаш има потреба да се јават и повеќе пати. Има јавувачи кои што едноставно имаат потреба да разговараат заради некој поконстантен проблем. Имаат доверба во некој од операторите, ги бараат кога се на служба и често им се некоја утеха. Оно што е загрижувачки од последната статистика за 2006 година е дека околу 25% од јавувањата се јавувања за наследство, семејно наследство, сексуално наследство, психичко наследство. Да, физичкото наследство и сексуалната злоупотреба на децата. Да. Добро, правната нели разврска она што ова е едно диагностицирање на проблемот, значи започнување на некакво решение, рековте нема инстант решение, но веќе понатаму потребна и правна разврска. Тука со нас е и Адријана Рушити која што сте координатор нели на оваа правна служба. Може ли да позборуваме за некои конкретни случаи? Конкретен случај. Па вака, ја не би посочувала на конкретни примери, туку само без можам имиња зборувам, без бројки, чисто како случај. Можам да дадам опис на тоа дека случаите што се пријавуваат, па и во последно време, најчесто имаме, според мене, за правна служба, случаи на запоставени деца. Значи, станува збор за деца кои што живеат во исклучително лоши услови, кои што не се образуваат, кои што заради тие социјални услови се потенцијални жртви најчесто на посредување при проституција и други кривични дела баш со малолетници, така што наша улога баш на правниот сектор е тие случаи да се диагностицираат конкретно и детално, за да можат понатаму да се припратат во стручни служби и да бидат превземени. Значи да не остане тоа на некакво пријавување на случај на СОС телефон, туку да се актуализира како социјален проблем и да се реши конечно. Да не застане тука, Да. Добро, не би спомнале нешто, да речеме, во последно време на што работите? Па имаме пријава на случај, имаме детален извештај за 2006 и за 2005 година во кој што може да прочитате, значи, конкретно какви проблеми сме имале. Инаку посебно не би именувала, затоа што во тој случај треба да посочам градови, мислам дека не е етички и дека се сепак лични проблеми. А смитате дека еве споменувањето на одредени градови, одредени средини, дали се тоа урбани или рурални, е нешто што не би требало да се открие на јавноста, можеби, не знам?
Па треба да се открие, ама не мислам дека треба да се нафрлаат информации како проблем. Знаете, може да добиете, да насочите погрешна слика за нешто. Сепак мислам дека кога има посредување при проституција, посебно се тоа рурални средини, источен или западен дел на Македонија, обично МВР си ги превзема случаите. Или пак социјалните служби при центрите за социјална работа, така што Значи веќе е готов оно извештај за 2006. Проблем не дава слика за целата состојба. Да, значи сепак има проблеми, има и тоа сериозно. Така. Добро, вашиот сектор е веројатно нешто поубаво зашто би зборувале при Меѓаши, значи вие сте координатор на детските работилници. Ке ни кажете како овие работилници се замислени, како функционираат? Детските работилници се една од главните активности на детската амбасада Меѓаши, кои што функционираат веќе 13 години. Од оваа година имаме голем број на новитети, се однесуваат на тоа дека се одржуваат во 3 простории, со тоа што првенствено да кажам дека се одвиваат попладне, во попладневните часови и во тие детски работилници, значи децата своето време слободно може да го користат првенствено за дружење, потоа да биде едукативно, да биде корисно и да биде забавно. Значи, голем број на нешта во едно собрани. Токму и она убавината или, како да кажам, од една страна, од друга страна, комплексноста на детските работилници. Инаку новитетот од оваа година е од тоа што имаме 3 простори во кои во ист момент се одржуваат предавања. Детски работилници се всушност еден вид на, да ги кажеме, секции или дополнителни знаења на децата, кои што кај нас на крајот од учебната година, значи после кои децата исто така добиваат дипломи за нели тоа завршено знаење. Како може да се стане дел од овие детски работилници? Да, значи ние почнавме оваа година со 15 работилници, а сега имаме веќе 27, што значи дека ние сме отворени на некој начин, се додека има деца и се запишуваат децата и врз основа на нивниот интерес, ние ги отвараме работилниците. Значи тоа не е еднаш сега запишено детето и готово веќе поминал уписот и нема можност повторно да се запише. Значи се отворени постојано. Толку постојано се отворени. Имаме 7 деца интерес, отвараме група. Голем број на работилници во смисла на англиски јазик, албански јазик, германски јазик. Имаме од второ полугодие француски и грчки јазик можност, потоа информатика или компјутери, математичка работилница, по применета уметност за допишување со непознато другарче, еколошка работилница, работилница по астрономија, драмска работилница, може би некој заборави за спорт, работилница за спорт и така. Така, значи во овој момент сите оние кои што ни го слушаат разговорот, ако се заинтересирани, рековте не сте врзани за рокови како сега е приемувањето завршило и толку нема повеќе, туку може да се јават, може да ставиме и телефон на Меѓаши или не знам контакт за сите заинтересирани. Можам да кажам, значи првенствено детските работилници сакам да нагласам дека се бесплатни. Значи тука детето не плаќа ништо. За да биде корисник на детските работилници, детето треба да стане член на детската амбасада Меѓаши. Единствениот во наводници услов е плаќањето на членарината која што годишно изнесува 600 денари. Значи една многу символична сума, но тоа не се однесува за секој. Оние деца кои што чии родители се корисници на социјална помош, децата кои што се без родители или се одраселените лица, тие не ја плаќаат таа членарина. И исто така нормално може да бидат членови и да ги користат детските работилници. Така, веројатно ова се со цел децата да се тргнат од улица, значи деца може би кои што се маргинализирани, деца кои што имаат се на патот да се соочат со некаков проблем, да се доедуцираат и така, и да се рекреираат во исто време. Рековте дека голема бројка од 27 работилници, така? Со минимум по 7 деца во секоја група, ако добро ве разбрав? Да, за да ја започнеме работилницата, но нас ни се од 10 до 15 деца веќе групите. Минимум, да, компјутерите се 11, затоа што имаме 11 компјутери во работилницата. Значи голема бројка на деца кои што постојано циркулираат во амбасадата. И еве сега можам да го кажам телефонот. Да, повелете слободно. Значи фиксен телефон кој што можат да се јават од 8 часот до 20 часот е 463 900 или пак може да го користат бесплатниот СОС телефон 0800
1 22 22. Исто така од 8 до 20 часот. Така, SOS телефонот рековте дека е отворен од утро до вечер, од 8 до 8. Дали е тоа истиот телефон на кој што може да се јавуваат и за одредени проблеми? Да. Може би можеме уште еднаш да го повториме? Тоа е бесплатниот SOS телефон 0800 1 22 22. Значи, на овој телефон може да се јават децата, младите, доколку имаат некаков проблем, доколку сакаат да поразговараат со стручна лица, но исто така може да договорат средба, значи во рамки на детската амбасада Меѓеше функционира и советувалишта. Бидејќи некогаш... И тоа е бесплатно? И тоа е бесплатно, значи се договараат за средба и за разговор. Значи, некогаш има случаи кога нештото не може да се реши и одговори на телефон, има потреба да се направи разговор лице во лице. Така. И овие правни совети се исто така бесплатни, тоа е секако важно да го потенцираме. Да. Добро, рековте дека е готов извештајот за 2005, ако треба уште нешто да кажеме што можеби во текот на овој разговор заборавивме. Има веројатно уште многу се погледнавте меѓу себе, да. Добро, јас се надам дека и понатаму ќе функционирате одлично, дека ќе бидете тука да го слушнете проблемот на секое дете и да се обидете да го барем да започнеме со некакво решение, со некаква диагностицирање на овој проблем, па понатаму нели и правната заштита. Ви благодарам што бевте денеска гости во утринската програма и ќе се видиме во некоја друга прилика. Благодарам. Ние одиме со джингл или малку музика, за во меѓувреме да го повикам колегата и да се одјавиме за денеска.